Во пресрет на 24-тата редовна седница на Советот на општина Кочани денеска заседаваа комисиите за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштита на животната средина и природа. Советниците едногласно ги изгласаа сите предлог точки од дневниот ред, меѓу кои и одлуката за утврдување на потребата за поставување на урбана опрема, рекламни и информативни паноа на подрачјето на општина Кочани, како и одлука за донесување на детален урбанистички план за локалитетот Шампињони и Југотутун. Комисијата за мандатни прашања, избори и именување го изгласаа предлогот за именување на член на Управниот одбор на јавната здравствена установа Здравствен дом Кочани. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата ги изгласаа сите предлог решенија, меѓу кои информацијата за почетокот на учебната година во основните и средните училишта и годишната програма за работа на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова. Последна беше Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој. Советниците ги разгледуваа предлог одлуките за извештајот за извршување на буџетот на општината за предлогот од третиот квартал од 2014 година, како и предлогот за именување и дополнување на буџетот на општина Кочани за 2014 година. Редовната 24-та седница на Советот на општина Кочани е закажана за во петок.